Општина Штип и УГД се во фаза на започнување процес за енергетско осамостојување. Пред се на ректоратот ние правиме и други активности, правиме и други активности да ја намалиме потрошувачката на електрична енергија. Се надеваме дека ќе успееме да набавиме нов систем за загревање базиран на топлотни пумпи за овој објект, со што значително ќе ја намалиме потрошувачката на електрична енергија и во комбинација со фотоволтаиците ќе успееме да дојдеме блиску до некоја, речиси, енергетска самостојност. Па добро, ние со почетокот и актуализирањето на енергетската криза направивме проекти за да кровните конструкции на институциите под локална самоуправа, овие површини ги искористиме за поставување на фотоволтаици, се со цел да ги намалиме трошоците за електрична енергија. Во таа насока, веќе со овие проекти на три институции под локална зграда, тоа е општинската зграда, зградата на Основното училиште Ванчо Прке и зградата на филтер станицата на јавното претпријатие. Општина Штип за оваа намера има поднесено барање до Источниот плански регион за кофинансирање. Аплициравме преку Источно-планскиот регион да практично добиеме финансиски средства со кои што ќе се инсталираат овие фотоволтаични панели и со тоа, еве, очекувам наредната година веќе да се намалат трошоците за електрична енергија и практично да се прилагодиме на новонастанатата состојба со зголемената цена на берзата. Во однос на УГД, втора фаза од проектот Енергетска независност е поставување на фотоволтаични системи на објектите од Кампус 2. Поголемите зафати ги планираме на Кампус 2, каде што имаме поголем простор. Подготвуваме соодветна финансиска конструкција и штом ќе бидеме во можност ќе ја реализираме и таа. Се надеваме дека тоа ќе оди, ако не во текот на оваа, во текот на наредната година сигурно да направиме позначителна инвестиција во фотоволтаици и обезбедување на комплетна енергетска независност на универзитетот. Покрај овие два идентични намера имаат и други институции од градот, но меѓу поважните е и што ваков проект е актуелен и за јавното претпријатие Исар, кој има големи издатоци за електрична енергија.